издание. Американски оценат ќе гласа за резолуција со која треба да се ограничи способноста на Трамп за воена акција против Иран. Трансатлантските односи губат на актуелност во САД. Афроамериканската кујна од 60-те и 70-те години ги освојува гурманите и ја чува историјата од заборав. Останете со нас. Добро вечер. Ова е Newsflash на гласот на Америка на Македонски. Јас сум Анета Шијакова. Американскиот сенат денеска гласа за резолуција за Иран. Со неа треба да се ограничи способноста на американскиот председател за воена акција против Иран. Резолуцијата има за цел да ја намали моќта на председателот Трамп да изврши воени операции против Иран без овластување на Конгресот. Резолуцијата има доволно поддршка да помине, но не и да се надмине можното вето на Трамп. Председателот на Твитер напиша порака дека демократите со оваа мерка се обидуваат да ја застрамат републиканската партија. Демократот Тим Кајн од Вирџинија рече дека законодавството не е насочено кон Трамп или републиканците. Властите во централната кинеска провинција Хубеј соопштија дека уште 242 лица починале од избувнувањето на епидемијата на новиот коронавирус, од кој починаа повеќе од 1300 луѓе од декември досега. Кина испрати 1400 воени медицински лица во Вухан, градот каде се верува дека коронавирусот се појави во декември, на градскиот пазар за морска храна. САД почнаа да го менуваат со односот на воените цели во Африка, при што најавија дека враќаат дел од борбената бригада, а на нејзино место испраќаат специализирани обучувачи. Официјални лица на Пентагон го опишаа потегот како прв од повеќето, кој ќе се одрази врз начинот на кој действува американската армија на континентот, при што го менува фокусот од контратероризам врз поголема армиска конкурентност на глобално ниво. Во соопштение портпаролката на Пентагон Алиса Фарах рече дека ваквиот потег ќе им помогне на САД да бидат поконкурентни со Кина и Русија во Африка. Извршниот комитет на ВМРО-ДПМН реши пратеничката група да остане во собранието до неговото распуштање. Освен законот за обвинителство, друг политички проблем меѓу власта и опозицијата е барањето за разрешување на Мизрахи, известува Владимир Мирчевски. Опозицијата останува во собранието вчерашните закони дека е можно да напушти работата на парламентот поради нераспуштањето на законодавниот дом, како и преди туркањето на законот на обвинителство. На синоќешната седница извршниот комитет на ВМРО-ДПМНЕ сепак решил пратеничката група да остане во собранието до неговото распуштање. ВМРО-ДПМНЕ ќе го следи развојот на ситуацијата и ќе реагира во одбрана на демократијата и интересите на граѓаните и државата, се вели во партиското соопштение. Ниту портпаролот на ВМРО-ДПМНЕ не ги дообјасни аргументите зошто вака решило партиското раководство. Имаше партиско соопштение во кое што имаше нагласено на кои теми се разговараше, меѓу кои мислам како најголема точка беше и најдолг период што одзема актуелната политичка ситуација и се тоа што се случува, вклучително и работата на собранието. Освен законот за обвинителство, друг политички проблем меѓу власт и опозицијата е барањето на техничкиот премиер Спасовски, упатено до спикерот Џафери на првата собраниска седница на дневен ред, да се стави точка за разрешување на министерката за труд и социјала Рашела Мизрахи, кадар на ВМРО-ДПМНЕ. Малку повеќе смешно да се обидат да сменат заради едно ставена картонска табла во министерството министерка која што си ја тера својата работа професионално, а од друга страна гледаме дека нивни министри се вмешани во милионски скандали кои што има и сериозни докази, но обвинителството се уште молчи. Јас можам да правам компромиси, да разговараме за политички теми. Можеме да бараме решенија за тие теми. Ама да правам компромис за почитување на устави на закон. И посебно на министер кој што даде изјава свечена пред собранието дека ќе го почитува уставот и закон. Тоа нема да се случи. Мизрахи неколкупати настапи пред пано во институцијата со која раководи, на која стоеше старото уставно име, зашто следеше и остра реакција од Грција дека станува збор за кршење на преспанскиот договор, документот која деблокираше евроатлантската интеграција на земјата. За гласот на Америка од Скопје, Владимир Мирчевски. Долготрајното трансатлантско партнерство е под знак прашалник, независно дали се работи за трговија или безбедност. Јела де Франчески разговараше со експерти за односите САД-Европска унија.
Откако дојде на функцијата, председателот на САД, Доналд Трамп, ја доведува во прашање конвенционалната надворешна политика по разни основи. Тој ги повлече САД од иранскиот нуклеарен договор и од договорот за климатски промени од Париз. Амбасадата на САД во Израел ја пресели во Ерусалим и се заканува и со воведување даноци за производи на долгогодишни трговски партнери. Но неговите најконтроверзни позиции се однесуваат на трансатлантското партнерство. Според него, обврските на САД во одржување на трансатлантската безбедност се неоправдани, а трговските политики на Европската Унија кон американските работници и бизнеси не се фер. Подржувачите велат дека неговата политика веќе дава резултати. Ги натера европските партнери повеќе да издвојуваат за одбраната, со што јакне НАТО и го сврте вниманието на Европа кон трговскиот дебаланс, што исто така води во корист на европската страна на трансатлантските партнерства. Критичарите пак велат дека политиките на неговата администрација представуваат закана за децениската соработка меѓу САД и Европа. Given what the Europeans have seen, европските лидери веќе немаат многу доверба дека САД ќе застанат во нивна одбрана. Кога постои несигурност за клучните безбедности прашања, тие се прашуваат дали натаму може да сметаат на САД. Германија очекувано не сака да го напушти светскиот поредок од кој имаше корист во голема мера, вели аналитичарот Питер Рао. It's managed through the European Union and the euro. Германија благодарение на ЕУ постигна многу, од еврото до статусот на извозна суперсила. Ги доби САД за главен меѓународен партнер, извезува во Азија и Кина без трошоци за процесот на глобализација, што бара заштита на меѓународните прекуокеански линии. Не вложува ниту во националната безбедност. Во случај на закана тука се американците да ги бранат. Зошто Германија би сакала да се промени тоа? Джордж Фридман смета дека САД имаат предност во преговорите со Германија. Сега Америка не треба да ја зема Германија во предвид, ниту економски, ниту политички, ниту пак воено. Германија уште од времето на администрацијата на Обама ги намалува воените мерки, определувајќи се за развој на економијата. Сега САД порачуваат дека пристапот до американскиот пазар зависи од спремноста на другата страна да излезе во пресрет на САД. Ирена Брам се согласува дека времињата се сменат и од двете страни на Атлантикот може би повеќе не делат исти вредности. Мислам дека треба да ги видиме односите во друго светло, да ги прилагодиме на сегашната ера. Има прашања што треба да си ги поставиме. Дали и натаму имаме одлични односи? Дали имаме исти вредности? Таа додава дека трансатлантските односи треба од основа да се ресетираат. Така наречената храна за душата изворно потекнува од афроамериканската култура на југот на САД. Храната на некогашните робови и сточари сега е актуелна во Вашингтон. Таа има и историска вредност, известува Оншин Ли. Дури во текот на неделата, ваква е сликата во овој ресторан на улицата Ју во Вашингтон. Клиентите се редат за пржено пилешко, мек енд чиз, кандиран мармелад, пченкарен леп. Она што е познато како храна за душата. Називот храна за душата потекнува од 60-тите и 70-тите години, кога имавме движење наречено црна моќ. Мислам дека станува збор за гордоста на националната кујна, ставање на вашата душа во неа. На само неколку блокови од споменикот на афроамериканската граѓанска војна, ресторанот Ох ен Ах станува центар за храна на душата во Вашингтон. Имаме одлични гости, многумина славни дошле овде. Джей Зи и Леброн Джеймс, Джей Кол доаѓа постојано. Но во овие јадења кои се традиционални афроамериканци, всушност се дужива. Наградуваниот готвач Оджи Абот започнал да готви уште на млада возраст, учејќи преку проби и грешки. Најсреќен е кога гледа како клиентите уживаат во рецептот на баба му. За сите да знаат нешто во врска со историјата на афроамериканците и за работите низ кои поминавме. Приказните за успесите се повеќе од само неколкуте за кои понекогаш имате слушнато. Се надева дека неговата приказна, како и рецептот со културно-историско значење, ќе ги инспирираат оние што доаѓаат да јадат во неговиот ресторан. Го гледавте News Flash на Гласот на Америка на Македонски. Јас сум Анита Шијакова од студиото во Вашингтон. Ви благодарам на вниманието. Гледајте на јутро.